Креирањето на налог 1450 се прави во неколку чекори. Во првиот чекор ја избирате сметката од која го вршите плаќањето. Сите други податоци се пополнуваат автоматски. Во вториот чекор потребно е да ги пополните сите полиња означени со ѕвездичка. Сите податоци ви се достапни од инструкцијата за плаќање. Со внесувањето на SWIFT кодот автоматски се пополнуваат сите останати податоци за банката на налогопримачот. Во третиот чекор избирате валута, го внесувате износот и датумот на плаќање. Наредно избирате опција за плаќање на трошоците, Our или Share, а од паѓачките менија избирате тип на инструмент за плаќање и покритие. Во овој чекор задолжително пополнете податоци за статистика, шифра на плаќање и број на документ. Следно, од вас ќе биде побарано да ја прикачите документацијата поврзана со плаќањето, фактура, профактура и слично. Документот го бирате од вашите датотеки во еден од форматите JPG, JPEG или PDF. Во петтиот чекор имате можност да ги проверите внесените податоци и да се вратите назад доколку нешто треба да поправите. За извршување на налогот, кликнете на копчето „Потпиши налог“.